Македонија за почеток очекува 450 хуманитарни бегалци од Авганистан, потенцирајќи дека се работи за невини граѓани кои во нивната земја биле сојузници на НАТО, што значи тоа се и наши пријатели, изјави денес премиерот Зоран Заев. Се очекуваат повеќе летно да бидат. Тоа што досега е потврдено го потврдуваме како 450 луѓе. Може да се јават дополнително 50, 70, 90, како ќе тоа ќе го потврдуваме, така ќе го соопштуваме во јавноста. Во однос на пописот и актуелните проблеми со обезбедување на попишувачи, Заев изјави дека оваа операција мора да се спроведе и за одлагање не станува збор. На пописот не само што не смееме да размислуваме за одложување, тоа е наша обврска, наша должност. Сите сме заедно во оваа работа, еве и опозицијата со своите барања, прифатена, вградена внатре, сите да спроведеме попис, заради тоа што тоа е статистичка операција, која што е насушно потребна за сите наши економски планови и предизвици, пред се и над се, кои што ги имаме пред нас, и конечно после 20 години да ја спроведеме како статистичка операција. Македонија не го спроведува договорот со Бугарија за добрососедство, а влезот во Европската Унија не го дозволува Србија, изјави бугарскиот историчар и член на мешовитата меѓудржавна група за соработка Топалов. Нема поголема стратешка аспирација за нашата земја од членството во Европската Унија, кога веќе ја исполнивме втората еднаква по важност, членството во НАТО. И ние продолжуваме на сите можни начини да ја европеизираме нашата земја, да ја носиме земјата на целиот овој европски пат со нашата желба, сон, еден ден да бидеме полноправна членка на Европската Унија.